Почитувани добра вечер. Среда е 19 часот и 15 минути, а вие сте со Трета порт, емисија која ги следи најинтересните случувања на светот на интернетот и ви ги пренесува коментарите и анализите кои се однесуваат на случувањата од изминатата недела. Во оваа емисија ќе зборуваме за повеќе теми. Една е од оние кои има најголемо внимание на социјалните мрежи и на интернетот е изјавата на американскиот амбасадор Волерс, во која се однесува на некои политичари во Македонија. Она што е интересно по оваа изјава е дека се разви дебата околу тоа на кои политичари мисли Волерс, па така различни медиуми имаат различни интерпретации, а постојат и меѓусебни обвинувања дека изјавата е погрешно пренесена или дека таа е пренесена во конотација во која не била дадена. Исто така во оваа емисија ќе видиме се уште некои реакции за НАТО самитот во Кардиф, за одржаната конференција за Западниот Балкан во Берлин. Ќе видиме реакции и за законот за образованието кој се донесе, за кој некои аналитичари и коментатори велат дека се донел поради најавениот штрајк на Синдикатот за образование и наука, а исто така ќе видиме и интересни видеа од отварањето на фестивалот Браќа Манаки и она што зашто некои медиуми кажа дека било мал скандал на отварањето или во најмала рака непримерна реакција на организаторите. Почнуваме со реакции по изјавата на амбасадорот на САД во Македонија Пол Волерс. Првин ќе ја видиме изјавата која е пренесена од дел од медиумите. Така еве, например, ќе ја видиме изјавата пренесена од Плюс Инфо порталот и токму намерно ја даваме пренесена од овој портал, бидејќи токму тоа пренесување предизвика нови реакции. Насловот е следен: Волерс: имате политичари кои се грижат за лично богатење и уривање на државата. Имено изјавата на Волерс се вели дека е дадена на конференција одржана во четвртокот вечерта во Скопје повод 100 годишнина од почетокот на Првата светска војна, пренесена од агенцијата ИНА. Тука се вели дека во изјавата Волерс кажал: за жал, во многу земји и со жалење морам да кажам дека и во оваа земја гледам водачи кои политиката ја гледаат како краткорочна игра за богатење на самите себе и на сопствената партија, што предизвика конфликт во земјата, наместо да работат за да ги решат конфликтите. Мислам дека ова е рецепт за уривање на државата. Тоа е изјавата на Волерс. Сега, доста медиуми пренесоа дека оваа изјава не била точно пренесена, дека Волерс сакал да каже нешто друго. Еве ќе ја видиме реакцијата на порталот Нетпрес, кој вели дека Геровски и Кабранов, се мисли на уредниците на Плюс Инфо и на Либертас порталот, ги оправдаа парите земени од Сорос, извртеа изјава на Волерс. Имено, како што е познато на јавноста и на социјалните мрежи и на интернет, веќе подолго време постои и дебата околу тоа како се трошат парите на Сорос во земјата, па така овој текст се користи да се продолжи таа дебата во таа насока. Еве го насловот. Тука се вели: опозицијските портали на површен манипулативен начин се обидоа изјавата на американскиот амбасадор во земјава да искористат во функција на интересите на опозицијата. Па така се вели дека порталот Курир ја пренесува целосната изјава на амбасадорот Волерс, во која вели: често гледа лидери кои бараат краткорочни политички интереси за себе и за нивните политички партии, искористувајќи ги конфликтите наместо да работат на нивно смирување, алудирајќи на политиката на ДОИ. Сега, ова дека Волерс алудира на политиката на ДОИ, исто така е заклучок на порталот Курир. Значи, може да се каже дека Волерс во изјавата не кажува на чива политика алудира. И сега Курир ја пренесува следната изјава за која тврди дека е точната изјава на Волерс. За жал, во многу држави, се плашам да кажам исто така и овде. Премногу често гледам лидери кои бараат краткорочни политички интереси за себе и за нивните политички партии, искористувајќи ги конфликтите наместо да работат на нивно смирување.
Искрено тоа е рецепт за неуспех на една земја. Се надевам дека конференции како оваа ќе покажат дека има подобар начин кој води кон мирна иднина на земјите како што е Македонија, преку посветеност на сите страни за иднината на Македонија како мултиетничка демократија во која сите ќе се почитуваат и заедно ќе работат за посилна Македонија. Ова е пренесената изјава за која Курир вели дека е вистинската изјава на Волерс и тврди дека Волерс тука на кога зборува за политичарите кои работат за своји интереси и за интересите на партијата, мисли на ДУИ. Сега ќе видиме реакција и на уредникот на Плюс Инфо Бранко Геровски, кој исто така кој вели пак дека изјавата која тие ја пренесуваат и изјавата која ја пренесуваат другите портали, на пример како Курир, е речиси идентична, суштината е иста. Па така Геровски го вели следното. Тази дупка не е дупка. Нова курирска сапуница, провладините мегафони го спасуваат амбасадорот Волерс. Ништо Геровски и Кабранов не извртеле. Нема никаква, апсолутно никаква суштинска разлика во изјавата на Волерс, што ја пренесовме ние, и целосната во наводници изјава што ја пренесуваат проладиниве труби. Освен тоа, мене совршено ми е јасно дека ова не е демант на куририте, туку обид на амбасадорот Волерс да ја релативизира својата изјава. Човекот очигледно сватил дека направил грешка, па насекаде се лиферува целосната изјава со која треба да се докаже дека тази дупка не е дупка. Патем речено, јас таа изјава на Волерс ја сметам за ирелевантна. Во текот на целиот свој мандат, Волерс на режимот на Груевски му пружи помалку или повеќе отворена поддршка. Ниту јас, ниту било кој од другите новинари кои остро ја критикуваат власта, не му беа по волја на Волерс, ни приближно толку колку Латаси и Ивона. И сега, пред да се замине од Македонија, му излетала на човекот од уста една остра изјава и сега ние треба да паднеме во оргазмички транс, ма бегај таму. Ете, тоа е Facebook реакцијата на Бранко Геровски, уредникот на Плюс Инфо. Тука завршуваме со овој дел, одиме со реакции за донесениот закон за образование, за кој, како што кажавме, дел од критичарите велат дека се носи поради најавениот штрајк на Синдикатот за образование и наука. Од друга страна, владата вели дека тоа не е точно, дека законот се носи по редовна постапка, дека не е воопшто поврзан со штрајкот. Еве да видиме колумна на професорот Ѓорги Спасов. Спасов го прашува следното. Каде ќе најде владата 20.000 наставници штрајк брехери? При тоа мисли на делот од законот кој предвидува дека за време на штрајк ќе се запослат привремени наставници за да се одржи образовниот процес. Еве дел од поентата на колумната. Имајќи ги предвид притисоците од владата, партиските директори и кадри во училиштата, заканите и уцените на кои ќе бидат изложени наставниците и искуствата од неодамнешниот протест на СОНК во Скопје, може да се очекува дека сите 30.000 членови на СОНК нема да штрajкуваат. Но дури и да штрajкуваат само неколку илјади наставници, се поставува прашањето. Како овие што го измислија законот за штрајк брехери може да ги заменат привремено штрajкувачите на нивните места? Дали тие што привремено ќе се вработуваат како штрајк брехери ќе се избираат на конкурс според истата процедура, истите критериуми според кои се избрани наставниците кои што се во штрајк? Кога ќе бидат распишани тие конкурси, односно дали пред или кога ќе почне штрајкот? Колку дена ќе траат конкурсите и како ќе биде направен изборот на штрајк брехери? Дали ако нема доволно наставници штрајк брехери, ќе увеземе наставници од Бугарија и од Србија? Тоа е колумната на професорот Спасов со наслов каде ќе најде владата 20.000 наставници штрајк брехери. Сега продолжуваме со редовната колумна на уредникот на Вест Горан Михајловски. Сакам да кажам во која Михајловски најмногу зборува за самитот во Берлин, за самитот во НАТО, на НАТО, но има еден дел кој самитот за Западниот Балкан во Берлин го поврзува и со законот за образование и со штрајкот на наставниците. Ние ќе го видиме тој дел.
Еве ја колумната, сакам да кажам, мантра шантра е насловена. Тие што сакаат целосно да ја прочитаат, ја достапна е на интернет, а еве еден дел. Не знам што и требаше на Ангела Меркел во декларацијата од Берлин да стави дека предуслов за приближување кон Европската Унија се независни синдикати. Нашеве ја прочитаа и остварија. 4 дена откако се врати од Германија, смислија закон како да го искомплицираат закажаниот штрајк на независниот синдикат за образование. Не е човек да им каже нешто, одма закон прават. Исто како што кога им мантраа од САД и ЕУ за слобода на медиуми, тие направија закон за медиуми. Сега на местото на наставниците што ќе штрајкуваат, директорите ќе мора да викнат заменски професори, за да не трпи воспитно образовниот процес, да не останат децата жетни за знаење. Тој е дел од колумната на Михајловски, напишана на негов хумористичен и ироничен начин, колумната Мантра Шантра. Продолжуваме со став на професорот Фрчковски, кој зборува за уставните промени. Меѓу другото, во цела колумна професорот образложува зошто до сега молчал за овие уставни промени, зошто немал свој став, и тоа е, вели Фрчковски, бидејќи според негово мислење дека уставните измени кои се предлагаат се еден огромен спин, дека немаат суштина, и еве зошто е тоа така според Фрчковски. Неговиот наслов на колумната и уставните измени се политички спин. Влегување во стручна расправа е делумен успех на спинот и сум воздржан од таков гест, вели Фрчковски, кој е еден и од пишувачите на македонскиот устав. Еве дел од колумната. Прво, иницијативата е спин, поради познатата динамика на секој авторитарен систем, кој во Македонија скоро заокружен хибриден систем на авторитарен популизам кој ја узурпира парламентарната демократија и владеењето на правото. Да, во отсуство на вистински развој создава лажна динамика. Нашата состојба е застој, де факто назадување и криза на финансиската одржливост на државата во услови на колапс на демократијата и владеењето на правото. Лажната политичка и легислативна хиперактивност треба да создаде фама дека некакви реформи се во постојан тек, а ние поради тоа на постојан штрек. Уставот е посебно погоден, бидејќи не вовлекува во долги и исцрпувачки јавни симулакруми расправи. Одбивме тоа да го чиниме и тоа го сметаме за политички гест на слободарската јавност. Тоа е колумната на Фрчковски, уставните измени се политички спин. Продолжуваме со колумна на професорот Мерсел Билјали, кој се уште исто така зборува за реакциите на НАТО самитот и на самитот за Западен Балкан, па неговата колумна е насловена "Што се подготвува". Тука Билјали вели дека дека НАТО ја сменил политиката кон Македонија и еве го неговото мислење кои се причините. Причините за таквата промена на политиката на Алијансата кон Македонија се повеќе кратни, а најважни се 3. Првата е стравувањето дека подолго време на ваквиот популизам и национализам ќе заврши со конфликт. Второ, ако Груевски и неговите поддржувачи не ја платат цената за ваквата опасна авантура, тоа ќе биде сигнал до другите регионални претенденти за да станат диктатори. Третата причина е непринципијалното флиртување со Русија, токму сега кога на срцето на Европа избил конфликт, баш кај што гледаат дека ние немаме председател, туку сенка на премиер. Тоа е колумната на професорот Билјали со наслов "Што се подготвува". Емисијата ја продолжуваме со реакции на изјавата на албанскиот премиер Еди Рама дека Македонија се уште мора да работи на исполнување на рамковниот договор, а имаме и анализа на односот на Европската Унија кон Западниот Балкан, на најавените фондови за Западниот Балкан
и се вели дека тоа е своевидна реакција на Европската Унија на агресивниот финансиски влез на Кина во југоисточна Европа со незините финансии. Почнуваме со колумна која е посветена на изјавата на Еди Рама дека Македонија не го исполнила рамковниот договор. Така, Александар Димковски пишува: рамката на Рама. Од друга страна, рамковниот договор уште одамна е преточен во Уставот и целосно имплементиран. Зошто ова некој не му го каже на Рама? Затоа веројатно најповикани се функционерите на ДУИ, што сите изминати години раководат со тој ресор. Оно што сепак остана неисполнето од рамковниот договор е само прашањето за исчезнатите и киднапирани македонци од конфликтот во 2001-та и проблемот со внатрешно раселените лица. Дали на ова може би мислел Рама? Ако мислел на решавањето на проблемот со исчезнатите македонци и раселените, не пред влез во НАТО, туку веднаш ја има и мојата поддршка. Тоа го пишува Александар Димковски. Продолжуваме со анализата за европската политика кон Западниот Балкан, па така Горан Момировски во Република пишува: Меркел не се плаши од волјата на гласачите. Анализата е прилично долга, значи има повеќе аспекти, повеќе агли, а ние ќе го видиме оној за односот на Европската Унија кон Западниот Балкан во однос на Кина. Голем дел од европските аналитичари сметаат дека дури 10 милиарди евра што Европската Унија ги предвиде за помош и за техничка поддршка на земјите кандидатки и партнери на Унијата беа изнудени откако Кина создаде сличен таков фонд за инвестиции во регионот и тоа под одлични услови. Иако голем дел од нив сметаат дека наглата промена на Германија и на Европската комисија кои преку ноќ и покрај заморот од проширувањето го свртеа вниманието на земјите членки кон Западен Балкан се должи на агресивноста на Русија, сепак таа не е единствената причина. Конференцијата што се одржа во ноември минатата година во главниот град на Романија, каде што беше промовиран пакетот од 10 милиарди евра што треба да се искористат до 2018 година, пошто ќе има нов пакет, ја покажа практичната намера на Пекинг со искористување на слободните пари што ги има на располагање да го зголеми своето влијание во регионот, кој може долгорочно да го користи како одскочна штица за дефинитивно освојување на пазарот на стариот континент. Ете, тоа е колумната на Горан Момировски. Меркел не се плаши од волјата на гласачите. А сега продолжуваме со една интересна, може да се каже, приписка на социјалните мрежи која настана по Facebook статусот на познатиот режисер Милчо Манчевски, во која Манчевски зборува за Скопје 2014. Така прво ќе го видиме ставот на Манчевски. Многу портали ја пренесоа тој негов став. Вели, со Скопје 2014 покажавме невидена себеомраза, нешто што треба да го истражуваат психолози и психијатри. И еве го интегрално неговиот статус. Мислам дека оваа култура и традиција имаат свое богатство кое е дел од светската културна баштина и тоа треба да се афирмира. Има тука една друга работа. Мислам дека вистинското богатство на оваа култура суштински се разликува од она што вулгарниот малограѓански вкус го смета за наша културна баштина. Очигледно е дека вулгарниот малограѓанин се обидува да измисли историја, култура и традиција кои ниту постојат, ниту постоеле и се срами од својата вистинска богата традиција, затоа што истата е рурална и различна од западните урници. Ова е тема за психолози и психијатри, а не за филозофи и уметници. Од каде сета оваа омраза? Кај нас често пати критериумот за вреднување е колку некое дело личи на некој странски кич. Тоа е статусот на Манчевски.
И сега на ова одговори шоуменот и актер Тони Михајловски, кој вели дека Милчо Манчевски не со своите филмови кои имаа планетарен успех, покажал една темна страна на Македонија, ја покажал лошата страна на земјата. Така Манчевски пишува. Неговиот изворен став не можеме да го прочитаме бидејќи е вулгарен, но затоа еве ќе видиме дел од она што го порачува. Го изјави тоа баш оној што во сите своји филмови ја оцрнува сопствената земја и својот народ. Во првиот не представи како две племиња кои се тепаат по планини, многу пред тоа да се случи на вистина. Монасите ни бегаат од манастирите за жени, се возиме со автобуси од други филмови и времења, а ние македонците сме сите брадосени и се шетаме со пушки по селата. Во вториот ни објасни дека сме каубои, дека нас каубои не спаселе од отоманското робство, дека сме неспособни сами да се избориме за својата слобода и дека сме недостојни за сопствената земја. Во третиот, кој рака на срце беше со сива нијанса за разлика од неговите вообичаени црнила, ни продаде уште една темна слика за македонското семејство, поприлично неразбирлива, ама доволно скапа и глупова. Тоа е ставот на Тони Михајловски за по ставот на Милчо Манчевски за Скопје 2014. Изминатата недела на социјалните мрежи и на интернет имаше доста реакции и по назначувањето на Илија Псалтиров, поранешниот пејач, за амбасадор на Македонија во Казахстан. Па така имаше доста реакции дека и голем дел од надписите беа дека пејачот Псалтиров бил назначен за амбасадор, дали е тој стручен, имаше такви прашања, такви дебати, а еве сега ќе видиме еден Facebook статус на новинарот Миодраг Мишолик кој ги таргетира овие елементи. Не е коректно Илија Псалтиров да се нарекува поценувачки пејачот. Он се занимаваше со музика кратко и релативно неуспешно на тинеџерските години. Потоа многу поуспешен беше на студиите по економија, кои ги заврши на Европскиот универзитет. Не тој на Боја, туку во Варшава, основан од Европската унија. Знам сигурно дека работеше во Стопанска банка, во некоја компанија за лизинг и така натаму. Не коментирам дали е компетентен да биде амбасадор, но сигурно не е пејачот во наводници. Тоа што јавноста го знае како пејач е во ред, но пожелно е во новинарските реакции да се има барем малку повеќе информации од толку што ги има јавноста. Тој е Facebook статусот на Миодраг Мишолик. Сега продолжуваме со реакциите повод протестите во Средното хемиско училиште во Скопје, во кое учениците албанци одбиваат да одат на наставата, имаат повеќе барања, заменик директорот да биде албанец, наставата да биде двојазична, да има педагог албанец и други барања кои се во слична насока. Па еве сега ќе видиме колумна на Антонио Спасев од Дневник, кој во насловот вели и Марија Кири да стане албанка, алудирајќи на името на училиштето. Еве дел од колумната на Спасев. И што сега? Зарем институциите нема да реагираат брзо и соодветно? Не смее само да гледаат како некој сака да се направи од училиштето во аеродром своја лабораторија во која ќе се експериментира по свој етнички вкус. Таквите опити се опасни и недозволиви, оти прават уште поголем етнички јас. Да, средношколците имаат и барања поврзани со образовниот процес и воредите да се удоволат, но зарем ќе се удоволи на инсистирањата кои всушност шират етничка нетрпеливост. Демек, македонец не може да учи добро албански деца, па дури ниту македонски јазик. Недозволиво е за вакво нешто да се расправа. Што чека ресорниот министер Абдулаки Мадеме, нека ги посети своите сонародници и нека им укаже дека во некои работи претеруваат. Во спротивно, нека не чуди ако наскоро пристигне нов бојкот на наставата и барање прво Марија Кири да стане албанка, па потоа да може по неа да се нарекува училиштето. Тоа е колумната на Спасев, Марија Кири да стане албанка. Продолжуваме со интервју на професоров
Абдулменев Беджети, дадено за Inbox 7, во која вели дека Македонија бележи голем политички и економски застој. И тука професорот Беджети зборува за најмногу за задолжувањата. Значи, интензивно се зголемува заемот, а нема некој позитивен економски ефект. Затоа одамна е запалено црвеното светло во смисла дека Македонија нема фискален капацитет и уште помалку фискална издржливост за потребите на социјалните фондови да продолжи со оваква авантура на јавен долг за непродуктивни трошења какви се случуваат. Од друга страна, пред определено време јас сум отворил и друга дилема за долгот од аспект на социјален и филозофски феномен. Зошто овој заем се прави на долги рокови, како случајот се евробоновите, пред еден месец со рок на враќање од 10, 15 или повеќе години и така натаму, што е проблем повеќе на меѓукоалицијските односи. Значи, овој заем кој ги оптеретува наредните генерации, кои треба да жртвуваат многу да ги платат обврските за долгорочните долгови, е неправедно и од политички аспект. Бидејќи таа генерација не учествува во политичките одлуки денес, значи тоа е генерација без право на глас. Тука професорот Беджети зборува за задолжувањата во интервју кој има наслов Македонија бележи голем политички и економски застој. А сега ќе ја видиме изјавата на поранешниот гувернер Петар Гошев, дадена за 24 вести, значи се работи за интервју во емисијата Тренд, но изјава која беше пренесена од голем број на други медиуми и интернет портали и предизвика големо внимание. Така Гошев вели, уставните измени се блеф. При тоа мисли на измените кои се однесуваат за финансискиот сектор. Блефери, како што се овие од власта, не може да ни продаваат дисциплина, не може да ни продаваат одговорност кон граѓаните и кон јавните пари што секој ден ги собираат од овој сиромашен народ. До година за отплата ќе стасаат 1 милијарда евра и тие долгови ќе се пополнуваат со нови задолжувања. Сметам дека во моментов вкупниот јавен долг е поголем од 50% од бруто домашниот производ. Уставните измени за ограничување на јавниот долг се трик на оваа влада, која историски е најавантуристичка во однос на јавните трошења и сега сака да глуми финансиска дисциплина. Тоа е изјавата на Гошев, уставните измени се блеф. Емисијата ќе ја продолжиме со уште неколку теми. Една е неизбежните поплави кои се случуваат во главниот град, но и во други градови во државата по секој поголем дожд, имено како што е познато на граѓаните, скопските улици се претвараат во река. Проблем за кој зборуваше и градоначалникот на Скопје Коце Трајановски, кој вели дека засега за тоа нема решение, дека едноставно толку е капацитетот на постоечката канализација. Сега ќе видиме едно видео кое е постирано на социјалните мрежи и кое е насловено "Во Драчево си пливаме". Мислам дека е сосема јасно од насловот што сака да каже авторот. Еве го видеото, значи се работи за некоја улица во скопската населба Драчево, која е целосно поплавена од дождот, а како што може да се види веќе неврне, значи ова е последица од дождот. Тоа е, а сега ќе видиме и реакции и всушност ќе видиме и видео од отварањето на фестивалот Браќа Манаки во Битола, филмскиот престижниот македонски филмски фестивал, и она зашто новинарите велат дека е скандал на отварањето. Имено актерката Лабина Митевска и режисерот Столе Попов, според она што може да се види на камерите, се расправаат за некоја непозната работа, значи тоа што го гледа камерата, и тоа се случува во моментов кога на фестивалот Браќа Манаки доаѓа француската глумица Жулиет Бинош, значи звездата на една од звездите на фестивалот. Еве сега ќе го видиме видеото. Значи еве, ова е тоа што е објавено. Еве, во црвениот фустан е Лабина Митевска и еве го режисерот Столе Попов. Тука може да се види дека и претседателот Ѓорги Иванов во моментот дава изјава за медиумите и сето тоа се случува во тој период.
Еве го она зашто новинарите велат дека е расправија пред доаѓањето на Бинош. Ќе премотаме напред. Еве го моментот каде што протоколот им кажува на Митевски и на Попов дека доаѓа Бинош, но тие не престануваат. Еве го моментов кога Бинош доаѓа, нивната расправија не престанува, Попов продолжува, не се ни поздравува, а Митевска ја пречекува Бинош. Значи, ќе повторам, ние не знаеме дали ова навистина била расправија, што се случувало, само пренесуваме тоа што го пренесуваат медиумите. И ќе завршиме со една интересна вест во која се вели дека Македонија со оглас во странски медиуми бара лекари специјалисти. Ова се случува во моменти кога македонските медиуми во еден подолг рок пишуваат дека Македонија се соочува со недостиг на лекари специјалисти, бидејќи голем дел од нив има податоци дека преку 400 заминале на работа во странство, голем дел се префрлени во приватните болници, клиники и амбуланти, и македонското здравство во моментов има недостиг од лекари специјалисти. Еве веста, Македонија со оглас во српските медиуми бара лекари специјалисти. Лекарите ќе бидат ангажирани за болниците во Скопје, Велес, Струмица, Охрид и Штип, а отворена е можност за ангажирање и во здравствените институции во други градови во Македонија, согласно потребите, пишува српскиот Б92 со наслов Македонија вработува наши лекари. Лекарите кои ќе бидат ангажирани, потребно е да бидат специјалисти од било која специјалност во медицината со најмалку 10 годишно работно искуство во нивната област. Посебно се бараат специјалисти по офталмологија, анестезија и реанимација, гинекологија, неонатологија, васкуларна хирургија, ендокринолошка хирургија, гинеко-онколошка хирургија, ортопедија и урологија. Тоа е информацијата пренесена од српските медиуми. Дали Македонија ќе увезе српски лекари, ќе видиме колку од нив ќе се јават, колку ќе бидат заинтересирани за конкурсот и се разбира во однос на платите на македонските специјалисти или на платите кои ќе им бидат понудени од страна на Министерството за здравство. Со оваа информација завршуваме оваа емисија на Трета порта. Емисијата следете ја секоја среда во 19 часот и 15 минути и не заборавајте дека Трета порта не ви кажува како да размислувате, туку ви ја прикажува големата слика. Останете со програмата на 24 вести.